потпретседателки, почитувани колеги. Како што тргнало, како што ги слушам дискусиите, на крајот ќе испадне дека Талески е жртвата и дека сите треба тука да плачиме, дека бил навредуван, дека бил деградиран како институција, како личност. Бе, тој е криминалец, јас не знам што вај боли. Ајде, молам, не молам, Мислам да ја расчистиме таа приказна. Кажи, не штити говорница. Што сега ќе кажам говорница? Да. Ајде да бидеме за малку конструктивни, пошто баравте конструктивни. Претседателке, сакам да ве замолам да го побарате потписникот на договорот, кој впрочем е градоначалник на општина Битола, и сметам дека тој е најповикан денес да дојде тука и да ни кажи дали постои ревизорски извештај за се она што се случувало во изминатите две години во фудбалскиот клуб Пелистер. Сметам дека тој треба да дојде тука да ни го кажи. И ќе ве потсетам дека вакво исто барање имавте и од навивачката група Чкембар. Понатаму, за колегите кои што кажуваат дека ние немаме идеи, дека сме безидејни, еве ќе ви кажам еден предлог. Општина Битола во најбрзо време треба да спроведе иницијатива за нов закон за спорт. Со тој закон да ги субвенционира, односно да им даде бенефиции на сите оние кои што сакаат да учествуваат во професионалниот спорт во Битола. Во Битола има голем број на локал патриоти, има голем број на фирми, има голем број на луѓе кои имаат пари и доколку имаат некој бенефит, јас сум сигурна дека ќе учествуваат. Трето, колеги, голем дел од вас го видоа за прв пат договорот и сакам да кажам една работа, бидејќи јас во изминатите две години не го имав видено. Дали не е срамота при продажба на еден клуб на градот, кој што е од витално значење, некој да направи договор од само две страни? Луѓето под кирија стан издаваат и прават по четири-пет страни договор. Ова е срамно и жално за општина Битола. Небитно кој го составувал, не ни навлегувам во тоа. Меѓутоа, со ова се вреѓа интелигенцијата и наша, и на битолчани. За крај, колеги, ако сакавте транспарентност и заедничка соработка, пред две недели имавте од мене иницијатива да формираме комисија со која ќе ги добиеме сите документи кои што поминале во владеењето на Владимир Талески. Ќе ги имавме на увид и немаше да бидете вака запрепастени од договорот кој денес го видовме. Благодарам. Благодарам, Валичка.